Дводневното одбележување на празникот на општината 21 септември Мала Богородица ќе започне во вторник на 20 септември во Чешиново, каде учениците од Основното училиште Страшо Пинџур ќе настапат со своја програма, за потоа чешиновчани да проследат настап на фолклорен ансамбл кој ќе изведе песни и Ородосоговието. Најголемо внимание се очекува да привлече и настапот на Александар Тарабунов, кој ќе ги забавува младите со негов и со репертоар на познати македонски музичари. Ќе имаме повеќе манифестации, вклучително тоа ќе бидат недела, вторник и среда. Значи, во недела ќе правиме еден мотокрос кој ќе ги опфати дел од населените места во Чешиново, Облешево, потоа што ќе биде со едно завршно дефиле на манастирот Пантелеј. Потоа имаме во вторник ќе биде културна манифестација со познати пејачи од македонската естрада, кои ќе бидат на малата сцена кај паркот во Чешиново. Во среда имаме повторно, тоа ќе биде, значи, официјалниот дел, ќе биде пуштање и на повеќенаменското игралиште и вклучително и ставање камен темелник на долго очекуваниот водоводната мрежа во општината Чешиново, Облешево, со тоа што ќе имаме и свечена седница, прием кај градоначалник и потоа ќе има културна манифестација која ќе биде во паркот во Облешево. На 21 септември во Облешево се предвидени редица културни и спортски манифестации. Предвиден е приемот кај градоначалникот на граѓани од различни сегменти на општественото живење, по што следува свечената седница, на која ќе биде направен пресек на постигнувањата помеѓу две празнувања. Во село Чифлик ќе биде чинот на зажнејувањето на оризот, со што ќе биде означен почетокот на жетвената кампања во рамките на општината. Во рамките на културно-уметничката програма се предвидува настап на домашни и странски игралорни групи, учесници на Истибанското здравоживо. Во вечерните часови ќе настапат Ефта Попиновски, а по него атрактивната Даниела Темелковска.